Парадокс. Довидерски истражувачки приказни. Овие два дена да. Потребни ви се стапови или имало многу гужва таму? Не. Слушнав нешто и војска барате полиција да и помогне да се ангажира да се стави ред. Не, не е до толку страшна ситуацијата, меѓутоа да, треба малку да се стави ред и за таа цел веќе на терен се нашите комунални редери кои што најучтиво и најгостопримливо ги замолуваат сите луѓе да се придржуваат кон мерките, се делат бесплатни маски за да се исполни најосновната потреба, односно ставањето на маска за заштита на самите нив и на сите други околу нив. Така што мислам дека на тој начин веќе гледам дека на самата патека нема веќе луѓе кои што не носат заштитни маски и ја постигнавме целта која што ја сакавме на убав и гостопримлив начин, онака како што доликува на едно туристичко место, да издействуваме, да се подигне свеста и да се почитуваат мерките препорачени од страна на владата. Инаку споредено со претходно многу повеќе луѓе, има така многу. Да, овој викенд е преполн, јас мислам дека 80% од капацитетите се преполни, има огромен налив на луѓе, дали поради полицискиот час, меѓутоа секако дека ние како туристичка дестинација се радуваме кога имаме посетители. Она што ги замолуваме и она што го бараме од нив е само да ги почитуваат мерките и препораките од страна на владата. Како поминавте досега со COVID-19? Вашата општина? Досега до овој момент ние немаме ниту еден заразен. И тоа мене ме радува, бидејќи знам дека моето локалното население, луѓето кои што живеат во Дојран и околните места, кои што се дел од оваа општина, се придржуваат кон мерките, ги почитуваат мерките и затоа мислам дека тоа е на еден начин и успехот кој што го постигнавме заради дисциплината на самото локално население. Овде имаше и некои загрижувачки тонови, односно загрижено население поради големиот налив на гостите, меѓутоа тука сме ние да смируваме, тука сме ние да направиме одредени активности со кои што и ќе ја подигнеме свеста, но и ќе го заштитиме и локалното население, но и сите посетители кои што доаѓаат, бидејќи посетителите кои што доаѓаат се и наша одговорност, така и се односуваме со нив. Треба да не сватат дека сето она што го правиме, сето она што го препорачуваме, го правиме и за нивно добро, но и за сите останати кои што и за локалното население. Се плашите ли од тоа, како логика што каже и еден слушател, има и пораки. Италија затворија Ломбардија, сите побегнаа на југ. Сега ги затворија Скопје, Тетово, Штип, сите побегнаа во Охрид и во Дојран. Па не знам дали се сеќавате уште на самиот старт пред месец време кога побаравме ние да се сопре таа миграција, бидејќи ние туристичките дестинации бевме на удар. Тогаш не се донесе таква уредба, бидејќи од одредени причини, таму си знаат стручните лица кои што се во државниот штаб, кризен штаб. Меѓутоа мислам дека со миграцијата правиме поголем проблем и побрзо му помагаме на вирусот побрзо да се расшири. Така да што е тука е веќе кога ги имаме туристите, веќе кога се улабавија мерките малку од малку, мислам дека треба да се прилагодуваме на тие мерки. Единствено нешто што треба да го правиме е само да ги почитуваме мерките и да носиме заштитна маска, да држиме дистанца, да одржуваме хигиена. Тоа е тоа што треба да го почитуваме и мислам дека ќе биде се во најдобар ред. Господине Ангов, свесен сте дека имаше и Кржаловски кажа резултати од неистражување кои што ќе биде објавено овие денови, колку граѓаните на Македонија во овој момент размислуваат додатно одмор. Над 50% не размислуваат, особено не надвор од Македонија, а не и во Македонија. Па свесен сте дека сите тие кои што се плашат да отидат надвор од Македонија, ќе се обидат сигурно да отидат во Охрид, во Дојран, Берово. Значи, дали почнавте со подготовки, анализи, подготовка на протоколи, затоа што се уште ништо не е јасно. Веројатно работите и со владата, со Министерството за економија, оние кластери за туризам. Точно, во овој момент единствено нешто што се прави е да се почитува мерките на владата. Ние како општина секако се организираме и правиме напори да го наблюдуваме тој процес и да им укажуваме тоа да се почитува. овие денови, поради зголемениот број на посетители, мислам дека на терен се и полицијата, и ние како општина и општински институции, сите се на терен пред се во насока да се укаже на почитувањето на тие мерки. Ако ги почитуваме мерките, мислам дека и солетната сезона ќе биде онака како што треба. Ќе направиме одредени протоколи, во целосна комуникација сме и со сите оние кои што издаваат. До пред 2 недели мислам дека избегнуваа луѓето и да издаваат соби за посетители и туристи. Меѓутоа, со заедничка координација, со заедничко почитување на сето она што ќе го договориме, мислам дека можеме и како да се избориме со вирусот COVID-19 и да имаме една успешна сезона. Односно, ова е на некој начин, да кажам, и можност нашите граѓани да се запознаат со убавините кои што ги поседува нашата држава. Бидејќи мислам дека сите претходно гледа со скептицизам на нашите туристички дестинации, се насочува кон Грција, Турција и останати туристички дестинации. Така да, со обидувањето на убавините кои што ги поседува и нашата држава, мислам дека луѓето сваќаат дека што испуштиле, а и тие што знаат веќе повторно се наши гости овде во Дојран, не само во Дојран, и во останатите туристички дестинации. Така да, со добра организација, мислам дека може да биде се во најдобар ред. Само што едно прашање, езерот има вода, ладно е или почна да се капат? Веќе како ќе изгледа за време на пандемијата капењето на плажите, одењето на плажи и капењето? Да, вчера ги имавме и првите капачи. Мислам, затоа што беше подобро времето, денеска е малку ветровито и облачно, така што е постудено и мислам дека денес не е невозможно временските услови за истото. Плажите веќе се подготвени и се подготвуваме активно и ние и приватните концесионери, така што веќе на некој начин сме 90% подготвени за летната сезона и да ги дочекаме туристите. Сето ова ќе биде возможно доколку се стави под контрола пандемијата и доколку се придржуваме кон мерките на владата. Парадокс. Довидерски истражувачки приказни.